На жалост, денес касне ние Еврокомпозит повторно ко генерален штрајк поради неисполнитите ветувања, уствари не замајне плата како што беше договорено на секој 15-ти во месец, а веќе дојдовне денеска 2 мај. Исто така, сакаме и вчера во 1 мај бевме во Скопје на протести, на првомајскиот протест и останаа наши колеги вработени дел од синдикатот, поичето, со шатори, 6-7 шатори, и да протестира до пред владата до исполнување на нашите барања. Ќе ги прочитаме после кои се барањата, да ви повториме. Исто така, се треба да спомниме дека во понеделник бил дојден вице-премиер овде во Прилеп. На жалост, ние не разбравме, не информира само председателот на синдикатот. Од тие, таа средба со председателот на синдикат, немало некое наговестување дека за брзо време ќе се реши проблему, а за плата му рекол во наредниве, значи до крајот на месецот, така да револто продолжува и понатаму. И ние се до исполнување на нашите барања не отстапуваме. Што му ветил конкретно? Ништо не му ветил. Му ветил дека до крајот на месецот да ќе постава директор или да денојве да имало, владава не била спремна поиче да дава аванс, него од некои други аве кооперанти што имаме добавувачи некои, па тие да ако да сега, ќе видиме денојве што се случи. А владава значи нема спремност да дај пари. Сега за сега бре. Нема се може виновни се за таа работа овие двајца директори што беа Дуковски и што имам и поднесено кривична пријава против нив за неисполнување на договор. Ние фактички према ВВР да бидеме искрени, немаме испорачано и пратиле во Босна да се шија панцири 4 месеци. Платени полојната 80.000 евра, панцири нема. И ние нема што да испорачаме. Та е вистината. Прво сакам да му поддршка на синдикатот во Скопје, од овде, од сите вработени да му... Затоа што ќе се менуваме на секој 2-3 дена, утре други ден, други ќе појдеме 15, така одиме докрај се, дори и не се исполна нашите барања. Барањава, да ги повториме, мислам и знаете сите, цела јавност и знае, али сега бараме малце владава да дај гаранција за сетото. Оти до се назбор, 2 месеци, 3 месеци, 6 месеци и помина, никако да тргне работа. Значи, вака, барање од владата. Владата на Република Македонија, на седница на влада да донеси одлуки. Ќе ги исплати сите заостанати плати и придонеси побарување по основ на судски одлуки, сите побарување на вратените во 11 октомври во наредните неколку месеци. Второ, да определи пакет со мерки со кои ќе се обезбеди социјална згриненост на вработените, донимно заминување, ова технолошки вишок, тоа рекува дека за брзо, ама е, и тоа некако не оди работава. Трето, до реализација на одлуката во наредните неколку месеци, владата да обезбеди бруто плата за вработените на 11 октомври Еврокомпозит. И четврто, владата да гарантира преку буџетот на Република Македонија спроведување на ваквата одлука. Доколку не дојде до спроведување на одлуката во наведениот период, вработените преку тужби да можат своите побарувања да ги наплатат од буџетот на Република Македонија. Ние сме веќе разговараме и на тоа поле да веќе секој поединачно да тужиме владата, видиш. На крај крајва владата и поставува директорите. Таа е индиректно, да речеме, индиректно одговорна за оваа ситуација тоа кај што дојде не сега, кај што се држава. Доминантен сопствени државата. 100% е доминант. Да. Крајот на февруар, почетокот на март, исто синдикалната организација беа примени од вице-премиерот Кочо Анджушев. Тој вети дека ќе дај пари, вистина тие пари на 9 и таму 10 ги зедовне по 22.000 просечна плата на Република Македонија. И се обврза дека во наредните 6 месеци редовно ќе земаме пари од 10 до 15 во месец. Ние да си почнеме со работа. Почнавме со работа ние. 10 дојде немаше плата. Ајде пролонгиравме уште 5 дена до 15, па нема плата. Нек ни ненајавено дошол во понеделнико. Вика, работете во наредниве 30 дена ќе земите плата. А тоа што го вети не го исполнува. Ние тоа што беше го работиме. И тоа што има, нека дај плата, па ќе работиме, производиме за работа. Ама не си стои на зборо. И друго не знам што да речиме. Едно таму кажува, а со нас друго се понаша. Секој оден за 6 месеци ќе се реши во статутот на фабриката, два пати по 6 месеци помина, 1 милиметар не се мрднати од место. Ние како фирма со 100% државен капитал, кај нас директори назначува владата.
тие директори сумнаме дека до сега некој има контролен механизам, како работат, што работат, колку фиктивни фактури пуштат, колку пари трошат за репрезентации, за патни трошоци, одвоен живот. Така да, лесно е вината да ја префрлиме на вработените во Еврокомпозит дека не зема плата овде, дека не остварили личен доход, доволно не сме сработили. Работените работат. Ако има, ние сигурно немаме раководство доволно искусно и квалитетно да не води. Тоа сакав да кажам до сега. Малце државата си поводи сметка за работењето на директорите што ни ги назначила, зашто самите директори нас ни викаат, вие не назначивте, па да барате оставка или било што. Поддршка им даваме на нашите колеги кои се во Скопје моментално, пред владата, и навестуваме, ако треба, овде ќе ги активираме по-радикално штрајкове, пак ќе блокираме ние овде што сме останати од од вработените. И ќе се сменуваме во Скопје се додека не се реши нашиот проблем. Ќе се сменуваме од шатори, ќе спијаме таму пред влада и мораме инаку друг излез, не гледаме ние од ова. Сне биле во општина многу пати, бараме морална поддршка од пратеници од општина. Имавме и досега поддршка и они понекогаш. Помалку, некош, повеќе. Конечно се виде дека и самиот вице-премиер Анджушев ги насети криминалците, дека се во неговите редови, и сега нека преземи мерки. А веќе ги знае кои се криминалците, сега наводно ќе ги апселе со полиција па да исказ за криминалот.